Во Битола во текот на вчерашниот ден беа регистрирани 105 заболени лица од корона, што е рекорд од почетокот на пандемијата. Меѓутоа, според сите прогнози, врвот на овој ковид бран се очекува кон 15 април. Денеска министерот Филипче ја посети клиничката болница, а директорката доктор Билјана Гагачовска рече дека Битолскиот ковид центар со трите пунктови, 220 легла и кој е најголем во државата, спремен е да ги прифати сите пациенти на кои им е потребна хоспитализација. Ние располагаме со 100 кревети во модуларниот центар. До сите 100 кревети има централен довод на кислород, обезбеден е централен довод на кислород. По однос на терапијата, како и досега, така и од сега, располагаме, спремни сме, немаме застој во добавувањата, ги имаме сите возможни лекарства кои што се за третман, дури и најновите лекарства кои што се даваат и по клиниките во Скопје и сме со сѐ обезбедени. Во моментот најискрено се надевам дека мерките ќе започнат да се почитуваат од страна на граѓаните и не би дошле до ситуација да дополнително ги отвараме како капацитети, бидејќи во моментот располагаме со доволно капацитети поделени на два пункта и имаме некаде 30 слободни кревети во двата пункта, но во секој момент, очекувајќи ги зголемувањата на бројките и напливот, како што споменавте, од вчера во Битола, мораме да бидеме спремни за да работиме и да ги примаме пациентите, бидејќи не смееме да дозволиме ни еден пациент да биде вратен. Министерот Филипче рече дека системот на модуларни болници опфаќа 19 објекти во 16 општини, а во Битола се три, што го прави Битолскиот ковид центар најголем во државата. На битолчани им препорача да ги почитуваат стандардните мерки и препораки, а во пресрет на верските празници одлуките за превенција ќе бидат сериозно преиспитани.